Новиот генерален секретар на Собранието да не биде избран политички, туку преку конкурс, минимум 5 години да не биде политички активен и да има стекнато просек минимум 8,5 од високото образование, повара координаторот на 7-та пратеничка група на ВМРО-ДПМН е Димитар Стеванандžija. Само ваков профил на генерален секретар на Собранието би бил ефективен, а истиот принцип да важи и за изборот на заменици на секретарот. Кандидатот да не е член на орган или на тела на политичка партија во изминатите 5 години. Кандидатот или кандидатите да бидат истакнати правници со најмалку 10-годишно работно искуство, да имаат остварено просечен успех од најмалку 8,5 на прв и втор циклус на студии. Кандидатот да има познавање на еден од официјалните јазици на Европската унија, што ќе го докаже со потврда од запознавање на јазикот, и тоа TOEFL, најмалку 74 бода за електронско полагање преку компјутер не постар од 2 години од денот на издавањето, IELTS, најмалку 6 бода не постар од 2 години од денот на издавањето, TOEFL, базично познавање, положен со успех B2 и Кембридж сертификат за прелиминарен англиски B1. ОСДСМ прашуваат пак зошто додека ВМРО-ДПМН е биле на власт не излегле со ваков прилог. Зошто 11 години не побараа посебни услови за генерален секретар на Собранието? Второто прашање, денеска чинам дека пратеничката група број 7, координаторот побара посебни услови за избор на генерален секретар. Значи, јас би препорачал да ги слушнеме другите 9 пратенички групи. Предложен кандидат за генерален секретар на Собранието од страна на СДСМ е Цветанка Иванова, активен член на партијата и поранешна пратеничка. Во 2007 година функцијата генерален секретар на Собранието ја врши Жарко Денковски. Имено генералниот секретар според Собранискиот деловник го именува Собранието по предлог на Комисијата за прашање на изборите и именувањата. Функцијата генерален секретар е да ги извршува работите што ќе му ги довери председателот на Собранието, да помага во подготовките и организирањето на седницата и да донесува правилници, упатства и други акти за работата на службата.